Гимназијата Јосип Брз Тито во Битола е една од најстарите образовни институции на просторите на Република Македонија, со големо реноме и почит. Секоја година во училиштето настава посетуваат околу 800 ученици. По повод патрониот празник беа организирани неколку активности, меѓу кои изложбата на цртежи кои ги насликаа самите ученици. Со поддршка на раководството на гимназијата, посебно на директорот Кирил Плечалев и во соработка со нашата колешка Викторија Спировска, ја организиравме оваа изложба и наградуваме ученици кои што беа најактивни во текот на годината во поглед на користење на библиотечна литература. Ова се одржува по повод патрониот празник 25 мај на гимназијата Јосип Брз Тито во Битола и најде на убав прием ова идеја и од страна на учениците и од страна на наставничкиот персонал и мислам дека е полн погодок во ова смисла. Амбиентот, како што можете да видите, е убав. Библиотеката е мощна богата со квалитетен фонд од околу 18.000 единици и во иднина планираме да ги истакнуваме надарените, талентираните ученици во случајот се од ликовната уметност, од ликовната култура и оние кои што го сакаат убавиот пишан збор, а тоа не значи дека во иднина нема да истакнуваме и ученици од други области. И тоа е наша мисија, нешто што важи за секогаш. Професорите се тука во функција на учениците, тие се нивни на некој начин слуги и треба да им служиме на децата да одат напред. Има ли самите ученици зададена тема за ликовните дела или тоа беше по слободен избор? Овие дела се во рамките на годишната програма во соработка исто со професорот по ликовна култура Александар, значи во соработка и со професорките од исто од македонски јазик, значи сите се опфатени. И при самиот избор не беше, значи, слободна темата, не е нешто конкретно на ова, меѓутоа овде имаме цртежи, имаме сликарски дела и мислам оние кадри кои што ќе ги прикажите, мислам доволно ќе зборуваат за какви дела се работи. Иако се средношколци, сметам дека добар дел од овие деца може слободно да бидат во средноуметничко училиште. Која беше целта на самата изложба? Вие нешто споменавте на почеток, меѓутоа нели да ги потикнете самите ученици да бидат и креативни, може би? Креативноста е дел од нивното школување. Колку поголема креативност во сите области, толку поквалитетен човек и интелектуалец, бидејќи гимназијата Јосип Брз Тито, без лажни скромности, е на некој начин виша школа и мислам оваа диплома што ќе ја земат од оваа гимназија значи многу. Тоа е потврдено во изминатите децении. Неслучајно сме меѓу прва и втора гимназиска установа, односно средношколска установа во рамките на цела држава, Република Македонија, по успехот прикажан и на испитите кои што ги според оние критериуми кои што се вредни и важни на државно ниво. За љубителите на пишаниот збор, кои прочитале најмногу книги, беа доделени и награди и благодарници. Имам добиено пофалница за најрадовен читател во нашата библиотека во училиштето Јосип Брз Тито. Не сум само јас, значи имаме и од останатите класови избрани како најредовни читатели. Пофалниците ќе бидат доделени после рециталот. Имаме исто така и литературно читање. Колку сметаш дека денес, ете и покренели технологијата 21 век, обично младите повеќе користат интернет, значи ретко кој чита, меѓутоа колку сметаш дека книгите се токму оние кои што го збогатуваат духот на еден особено млад човек? Значи, покрај интернетот јас сметам дека сепак книгите можат повеќе да влијат на нас, особено на нас младите.
Без разлика што постои тој, книгите многу влијаат врз нас и мислам дека треба почесто и поредовно да доаѓаат и да изнајмуваат книги од оваа библиотека нашите ученици. Настанот беше одбележан со пригоден рецитал. Со ваквите активности се има за цел да се зголеми уште повеќе бројот на читателите, како и да се истакне креативната енергија кај учениците. Битолската гимназија има особено место во историјата на македонскиот народ и поради тоа што таа е првото средно училиште во кое започнала настава на македонски јазик.